Почитувани, најпрво би сакала да им посакам успешна учебна година, плодна работа на сите ученици, како и на сите мои колеги наставници. Воедно, морам да споменам на сериозната загриженост за тоа како актуелната власт и на централно и на локално ниво се поставува кон образованието. На три дена пред почетокот на новата учебна година, Советот на општина Битола изгласа ребаланс на буџетот, во кој бројките покажуваат сериозна негрижа за можеби најважниот сегмент во општеството, образованието, каде што ги создаваме нашите идни генерации. Имено, владата не ја зголемува дотацијата од подставката за превозни услуги во образованието. Напротив, со ребалансот дури и ја намалува за 6,5 милиони денари. Од претходно предвидените 35,7 милиони денари на 29,2 милиони денари. Притоа, оправдување дека разликата во ова намалување се должи на зголемувањето на сумата од подставката плаќање по судски решенија се смешни, затоа што почетно предвидената сума не е доволна дури и за редовно подмирување на трошоците. Обидите пак на локалната власт со зголемување во подставката за превозни услуги во образованието од 3,5 на 8 милиони денари, како би интервенирала во финансиската дупка, се исто така очајнички, заради тоа што истата врши намалување од 2,9 милиони денари од подставката горива и масло за моторни возила, со која, за потсетување, во минатото општината се обидуваше да им пребива дел од побарувањата на превозниците. Значи, ништо ново. Пари нема. Сите обиди се капка во море. Кога ќе соберете и одземете од сите овие споменати подставки од буџетот, допуштени дополнителни од околу 1,6 милиони денари за борч од околу 1 милион евра, се повеќе од очајнички обид. За крај, навистина, искрено уште еднаш да си посакаме среќа во новата учебна година, зашто со ваква власт навистина и ќе ни треба.